Еврокомесарот Јоханес Хан ги губи надежите дека Унгарија ќе го испорача Груевски на Македонија. Пред почетокот на Советот на министри за надворешни работи на Европската Унија, комесарот за проширување и безбедносна политика изјави дека смета дека мали се шансите поранешниот македонски премиер, осуден на двегодишна затворска казна, да биде екстрадиран во Македонија. Како главна пречка за тоа, Хан го посочува фактот што Македонија и Унгарија немаат склучено договор за екстрадиција. I understand, and I hope it's successful, but they don't have an agreement between the two countries. So I think it will be unlikely, but I understand the decision of the European Parliament. Во меѓувреме, македонските власти сѐ уште чекаат одговор на барањето за екстрадиција на бегалецот Груевски. Иако целосно преведено и испратено пред неколку недели, сепак унгарската администрација не е толку ажурна како во постапката во која експресно му го одобри азилот на Груевски. Пред една недела и унгарската опозиција преку отворено писмо се обрати до меѓународната јавност, во кое напиша дека се разочарани од постапката на унгарските институции, што му дале засолниште на Груевски и што му помогнале да избега од рацете на правдата во матичната земја. Унгарската опозиција протестира поради фактот што унгарската влада не дозволи аферата на Груевски да се решава со парламентот и со комитетите за национална безбедност и одбрана и за спроведување на законот. Ние протестираме и го испраќаме нашето писмо до најважните меѓународни организации и амбасади, бидејќи ние немаме други средства да се потпреме на меѓународната јавност. Пред неколку денови и европарламентарците усвоија два амандмани со кои побараа Унгарија да не го штити Груевски и да го екстрадира во Македонија, каде ќе ја ослужи двегодишната затворска казна за тенк, но и да му се суди за останатите судски процеси со кои е опфатен. Инаку, Македонија и Унгарија имаат одлична соработка кога станува збор за екстрадицијата. Во последните 4 години, 15-тина македонски државјани, сторители на кривични дела, кои барале спас во Унгарија, биле екстрадирани назад во Македонија. Последната екстрадиција од Унгарија во Македонија била извршена на 7 септември годинава, а лицата кои досега се испорачани во Македонија биле гонети за голем број кривични дела.